Девето и десето прашање од тестот број 2. Деветото прашање гласи: Разложи го на прости множители полиномот а х минус 3 минус 2 х минус 3. Забележувам дека и во двата случаеви се јавува х минус 3, па тоа ќе оди пред заграда. Од првиот ќе ни остане а по х минус 3 поделено со х минус 3 е а. Минус 2 х минус 3 поделено на х минус 3 е минус 2. Тоа е одговорот на ова прашање. 5 поени. Десето прашање. Вредноста на изразот 64 на квадрат минус 36 на квадрат поедноставно може да се пресмета со. Понудени се повеќе одговори. Кој е точниот одговор? Количникот од разликата и збирот на тие броеви, а дадени се нивните квадрати. Разликата од разликата и збирот на тие броеви, збирот од разликата и збирот или производот од разликата и збирот. Јасно дека точно ќе биде под случајот Г. Разликата од квадратите на два изрази или броеви е еднаква на производот од нивната разлика и нивниот збир. Значи се заокружува под Г, 5 поени, петти за претходното. Благодарам на вниманието.